Почитувани, Законот за изменување и дополнување на Законот за земјоделско земјиште представува сериозна реформа на целокупниот сектор врз основа на системската анализа која што ја спроведувавме во претходните месеци и претходната година. Со задоволство може да констатирам дека владата на Република Северна Македонија ги усвои обемните измени во Законот за земјоделско земјиште. Со овој предлог закон се овозможува правилна и транспарентна распределба на државното земјоделско земјиште под закуп и ставање во функција на целокупното земјоделско земјиште во државата, заради сите констатирани проблеми кои што беа евидентирани во целокупниот овој период. Измените, како што кажав, се направени врз основа на детални анализи од страна на сериозен и голем тим од сектора за земјишна политика и останатите институции, органи во состав на Министерството за земјоделство и во консултации со сите земјоделски здруженија. Една од клучните измени која што ја правиме е во делот на младите фармери. Со цел нивна поголема вклученост во земјоделството и можност да започнат свој агробизнис, паралелно со целиот пакет на други мерки со измени на останатите закони, преку измените во овој закон, младите лица до 40 години ќе бидат ослободени од плаќање на закупнина 3 години од склучување и стапување на договорот во сила, односно откако ќе добијат државно земјоделско земјиште. Со ова ја реализираме клучната мерка од владината програма во делот на младите фармери и земјоделското земјиште. Решаваме многу проблеми на фармерите. Еден од нив, а на оваа пресконференција ќе наведам само неколку од побитните, е долгогодишниот проблем на одгледувачите на пчели. А тоа е недостатокот на површини за поставување на пчелни семејства. Со новите измени се проширува намената на земјоделското земјиште, кое што од сега ќе може да се доделува и за закуп со можност за поставување на пчелни семејства, што досега не беше случај. Ова е и во делот на нашите преземени обврски од декларацијата, подпишана од Словенија во рамки на Обединетите нации за креирање на нови политики во делот на развојот на пчеларството. Досегашниот закон не дозволуваше доделување на земјоделско земјиште на земјоделци кои што имаат веќе склучено договор за закуп, иако тој договор може да е само помалку од 1 хектар, 1 хектар, 2 или пак 3 хектари. Со сегашните измени им овозможуваме на овие земјоделски стопанства да аплицираат на огласи за закуп се до обезбедување на површина од 10 хектари. На тој начин се создаваат услови за окрупнување на површините и за зголемување на производството. Овде сакам да додадам дека огромни беа реакциите од терен на луѓе кои што сакаат да се занимаваат со земјоделство, кои што немаат доволно површини за да имаат соодветен приход од оваа дејност, а сакаат да работат многу. Законот тоа не го дозволуваше, со овие измени ја отстрануваме таа пречка, а на тој начин сериозни фармери и земјоделци во државата ќе добијат можност да добијат до 10 хектари земјоделско земјиште, што според сите анализи на ФАО, на нашите меѓународни организации е доволна за развој на земјоделското стопанство во иднина. Под закуп ќе се доделува и земјоделско земјиште со насад, подигнат од непознат собственик, а за кој што нема правни товари. Ова го заклучивме на база на авионското снимање, на база на системот кој што го правиме во делот на земјоделското земјиште, дека огромни големи површини на кои што има насади, а кои што сега со законот не може да се стават во функција, односно да се дадат на јавен оглас, а нема други правни пречки, буквално не се обработуваат од никого, сега создаваме правна можност и овие површини да ги дадеме на оглас. На овој начин ќе го ставиме во функција на земјоделското производство, целокупното земјиште, државно земјоделско земјиште кое што во државна сопственост. Со тоа што ќе се распишат јавни повици за доделување на истото пред се на земјоделци кои што користат такво земјиште под закуп. Ова ќе доведе до поефикасна распределба на земјоделското земјиште, поради отстранување на потребата од спроведување на нови постапки. Тоа значи дека оние кои што веќе имаат долгогодишни наследи на некој начин ќе може да склучат договор со самото министерство, а ќе скратиме на време во самите постапки. Законските измени предвидуваат и нов рок за легализација на бесправно подигнатите оранжерии, помошни објекти и објекти за примерна обработка на производи, заклучно со 31 јули 2020 година, со што се создаваат услови за земјоделците тие објекти да ги адаптираат за современо земјоделско производство со помош на искористување на европските фондови. Создаваме услови за исплатливо земјоделско производство, а не обработка на земјиштето по било која цена, па дури иако избраната култура е
докажано неисплатливо. Конкретно, со измените се отвара можност за промена на земјоделската култура, предмет на договорот, што не беше случај досега, но само со култура која што не влие на време трајањето на договорот и на планираните инвестиции и вработување. Односно, дури со законот нудиме можност за промена на бизнис планот кој што е предложен од страна на закупците, а констатиравме дека голем број на договори кои што сега се склучени за инвестиции не ги реализираат инвестициите заради токму проблеми со воведувањето во владение или проблеми со бизнис плановите правени во тој период, односно оставаме на самите земјоделци на вистина сега да изберат со која култура и со каков бизнис план ќе се реализира нивната инвестиција. Со измените се овозможува на земјоделското, она што е клучно според мене и од кое што тргнавме во измените на овој закон е токму оваа следна измена, а тоа е да на земјоделско земјиште со овие измени на законот овозможуваме да се градат објекти за промоција на земјоделски производи, односно угостителски објекти, ресторани или други капацитети, изградба на објекти за спортско-рекреативни активности. Ова е во корелација со измените во законот за вино, пред се, каде што ги променуваме, односно многу полабави критериуми има во делот на физичките лица производители на вино или во малите или средни бутик винарии кои што сакаме да ги развиеме во државата. До влезот на Европската унија може да ги зголемуваме површините под лозови насади. Констатиравме дека нашата земја има извонредни потенцијали во таа насока и затоа ги менуваме и законот за вино, каде што со кои измени сум убеден дека ќе имаме хиперпродукција на мали и средни винарии, заради тоа што веќе со тие измени не мора да имате енолог во таква винарија, туку вработен, туку да биде под договор, или ги улеснуваме критериумите за физичките лица производители на вино да не морат да исполнуваат одредени услови, а со овие измени на Законот за земјоделско земјиште овозможуваме да на земјоделско земјиште каде што има винарии, каде што има други капацитети да може да се градат други објекти како што се ресторани, угостителски објекти, со што ќе го развиваме и руралниот вински или севкупен туризам. Затоа сметам дека ова за мене е клучната измена на законот која што ќе донесе развој на целокупниот сектор. Тоа ќе придонесе за зголемување на инвестициите во ваков тип на објекти од страна на земјоделските стопанства, ќе се зголеми искористеноста на ИПАРД фондовите, заради тоа што тие ќе може да аплицираат на ИПАРД во ИПАРД програмата и ќе се придонесе за развој на руралните средини, односно нашиот фокус со овие неколку закони кои што ги менуваме, развојот на руралниот туризам. Во делот на банкарските гаранции воведуваме алтернативна можност за закупците, односно наместо банкарска гаранција за квалитетно и навремено извршување на договорот, да се обезбеди депозитна сметка во буџетот на државата. Уште една измена ќе потенцирам, која што гледам дека не е потенцирана, а е тоа дека ја отстрануваме пречката која што имавме досега на огласите за над 3 хектари, каде што имаше надавање и до 100 милиарди евра или до ненормални суми, а на крајот за овие атрактивни локации не се склучуваат договорите. Сега ставаме ограничување да не може никој да си дозволува да врши електронско надавање како ќе му текне и до суми, а при тоа да нема никаква врска. Ги обврзуваме да тој кој што ќе понуди било каква сума, а не склучи договор, за да не стои земјиштето со месеци и со години, ќе мора државата ќе има право на надоместна штета во износ од едногодишна закупнина која што тие понудили. На овој начин ќе ги отстраниме несериозните апликанти кои што заради блокада на инвестиции на луѓе кои што навистина сакаат да инвестираат, ги прават овој начин на електронско надавање. За ова ќе направиме кампања за да знаат дека во огласот кој што сега го пуштаме на ниво на влада, со кој што се распишуваат 15.000 хектари земјоделско земјиште, сите треба да бидат внимателни во тој поглед и отстрануваме уште една пречка, односно додаваме уште една можност при електронско надавање за земјоделско земјиште над 3 хектари, доколку прво рангираниот не го склучи договорот, да може второ рангираниот да го склучи. Тоа не беше можност за сега, со измените на законот се овозможува тоа. Исто и на тој начин ја заврзуваме постапката да не ги повторуваме. Се сочивме да 2 години буквално
не може да се стават одредени, не може да се реализираат одредени јавни огласи само заради пречки кои што постоја од ваков вид во законот. Сумарно, вистинската распределба на државното земјоделско земјиште согласно предвидените законски измени ќе значи зголемени обработливи површини, во што сум сигурен, и зголемено производство на квалитетни, конкурентни и безбедни земјоделски производи. Да констатирам, навистина направивме длабински анализи и навистина ова се најголемите измени досега во историјата кои што ги правиме на Законот за земјоделско земјиште, најхрабри, најрешителни, со кои што се отстрануваат сите проблеми. Паралелно, во контакт со земјоделците ги решаваме со измените на овој закон и одредени договори кои што беа раскинати во претходниот период. Се регулира пребивањето со платежната агенција или се решаваат затекнати состојби во одредени региони во државата каде што навистина земјоделците добиле земјоделско земјиште, не биле воведени во владение, не може да земаат субвенции. Буквално секој еден проблем кој што беше констатиран во претходниот период го решаваме и очекувам дека овој закон навистина е од функција на сите земјоделци, е во функција на економијата, функција на ставање на земјоделското земјиште и за неколку месеци очекувам да буквално целокупното слободно земјоделско земјиште биде ставено и да се обработува. Неопходни за таа работа беа токму овие измени во кои што бев лично вклучен, лично ја раководев групата која што ги работеше и затоа сакам во рамки на моите надлежности, во рамки на мојот мандат овој закон да биде усвоен од страна на собранието. Законот го доставите до влада или е донесен од владата? Владата на седницата која што беше во вторник дискутираше детално околу овој закон. Беше поздравен од страна на премиерот, на сите министри. Навистина ги заинтересира сите. Едногласно владата го усвои и го достави до собранието на понатамошно усвојување.